почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Успешните економски политики на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија даваат резултат. Растот на економијата, растот на бруто домашниот производ од 3% во третиот квартал од оваа година потврдува: економијата е стабилизирана, економијата расте и се движи во нагорна линија. Граѓаните може да очекуваат дека ова придвижување и обезбеден раст ќе допринесе за дополнително поттикнување на економијата, за поголемо производство и отварање на нови и подобро платени работни места. Се намалува и невработеноста. Стапката на невработеност во третиот квартал за 2018 година изнесува 20,8%. Третиот економски параметар е растот на платите. За период од 2 години, просечната плата бележи раст од над 2000 денари. Тоа значи повеќе пари за работниците, повеќе пари во семејството, повеќе пари за сите граѓани. Паралелно со растот на платите, растат и пензиите. Просечната пензија во 2018 година е за околу 1400 денари повисока во однос на просечната пензија во 2016 година. Ваквиот тренд на зголемување на расположливиот доход за домаќинствата продолжува и во следната 2019 година. За 5% повисока плата добиваат вработените во здравството, образованието, судството, детските градинки, одбраната, полицијата, културата. За 10% зголемување на платите ќе добијат докторите специјалисти. Со реформата на системот за социјална заштита, корисниците на социјална помош ќе добиваат и до 300% зголемена социјална помош, а околу 60.000 деца ќе добиваат детски и образовен додаток. Обезбедуваме социјална правда за финансиски најзагрозените граѓани. Преку зголемената државна помош за поддршка на претпријатијата, платите ќе растат и во приватниот сектор. Преку чесен и домаќински пристап, обезбедуваме економски раст и повеќе пари кај граѓаните. Се грижиме за подобра живеачка на сите граѓани и секако за социјална праведност. Ви благодарам.